Почитуван колега Панчо, прво благодарам на репликата. Да почнам од делот кога рековте дека бројот на кривични дела за заштита на животната средина не е поврзано со овој закон, поврзано и тоа многу е поврзано. Еве, ако не бев јасен, станува збор за број на кривични пријави кои што стигнале, од кој дел станале кривични обвиненија, за кое е покренато обвинение. Во извештајот на Судскиот совет е нула, а инспекторатот по завршувањето на неговата работа, по изрекување на превентивните мерки или мерки за заштита, може да изрече и да упати или за прекршочна постапка или за кривична постапка, доколку утврди елементи на такво дело. Поентата е дека не можете во држава во која имате 1000 диви депонии, во која имате инспекторат кој што ја регулира работата за заштита на животна средина, значи нема постапено ако не утврдило дека е сторен прекршок од загадување на животна средина со фрлање на отпад. Тоа укажува дека не се работи квалитетно. Благодарам. Faleminderit edhe juve. Ви благодарам и вам. Во 15:30.